дека се представуваш на Редната недела? На Редната недела ќе пеам на Скопје фест, значи малку зафатена да блокирам. Успеа да убиеш време за едно кратко интервју да направиме. Секако и со задоволство. Ќе ми кажеш, кој се грижи за твоја стајлинг? За мојот стајлинг, комплетно, сам за шминка и за коса, се грижи Данијел Николовски, стилистот. А додека за гардеробата, секогаш е различно, али во принцип ја сама се грижа околу тој дел. Ја смени бојата на косата пред извесно време. Да. Кои те натера на таков потек, кој беше виновникот? Па, искрено, дамна, повеќе пати сум се обидувала да станам плавуша, меѓутоа некако неуспешно се, мислев дека е до мојата коса, мислев дека нешто као пигментот не ми е добар, па не може да, нели, да ми фати онака како што треба. Меѓутоа, еве, кај Данијел, нормално и на негов предлог, ја осветлив косата и буквално ја осветлив без воопшто да ми се оштети. На вистина, прв пат во живота се малко плава и сметам дека прв пат да добијам нјанса како што сакам. Се може нема да биде конечно за секогаш да ја носам плава, меѓутоа како за промена, мислам дека ми дојде онака добро, како освежување. Кажи ми, кој е твој омилен бренд? Омилен бренд, па имам повеќе, во принцип да, следам мода, следам фешн блогери. Оно што ми се допаѓа, например, сега во моментот е актуелно со H&M, нели, Белмен, меѓутоа и од предходно ми се допаѓаат хајлините на Белмен, сметам дека имаат навистина уникатни материјали кои што се сигурно изработени само за нивната линија. Значи, тие ми се Dolce & Gabbana исто ги обожавам. Miu Miu за очила за сонце, Селен исто така, очила за сонце сакам. Зависи од секој бренд, имам нешто различно што ми се допаѓа. Различен сегмент. Да, да, да. Нешто што е во мој стил сега. Може би некоја соработка со некој од брендовите? Па, со тие нешто? Брендови не постои некако, тие се повеќе нели на светско ниво. Далеко сме малку ние нели од тие брендови, меѓутоа би сакала, зашто да не? На Охрид фест? Кажи ми нешто повеќе околу тоа. На фестивалот настапив со композиција на Владимир Дојчиновски Дојчин, значи земав прво место од публика, трето од публика и прво од жири. Така, значи се вратив со три награди од таму. Така. Значи таму и се појави понака како плавуша ете, имаше навистина интересни за реакции. Таму баш се погрижи таму за тоа. Да, за изгледот, за нели околу мејкап и хејрстајл се погрижи Данијел Николовски стандард, а за халините кои што ги носе во првата и во втората вечер беа на Мелита Fashion Studio, значи на Мелита Ракичевиќ, да, не нејзини креации, тоест да, од нејзиното студио, од нејзиниот бутик. На музички план рече наредната недела? Да, сега наредна недела на музички план е тоа што е најново, настапот на Скопје фест, песната е на Григор Копров музика, текстот е на Елена Ристерска, музиката е, тоест аранжманот е на Владимир Дојчиновски. И сега баш пред некој ден ја снимавме, треба уште да се усними со оркестарот. Имаме проби секојдневно, сега баш после интервјуто одам на проба и таму. И така се подготвувам, сега треба да одам и кај Мила Кадрију, да видиме која халина, како што така, баш, да се организираме и околу стайлингот. Така, баш, за стайлингот таму, да, да. Ќе биде рече Мила Кадрију. Да, Мила Кадрију за халина и за шминка и фризура, нели, Данијел Николовски секако. Моден фетиш, кој е твојот? Моден фетиш. Сознам, во принцип, сакам аксесори, додатоци. Многу ми е битно додатоците, да, кои ги носам на очари, па алка за рака, некоја добра, добро ланче. Значи, мислам дека деталите го комплетираат стайлингот. Некојаш може да сум, нели, по фармерки, најобични, мајчка, најобично, меѓутоа ми е битно каков детаљ имам. Со оглед на тоа дека пеам многу често, имам доста настапи, нормално дека морам да имам различна гардероба. За секој настап? Па, не, значи, многу обожавам штикли и ги имам во многу голем број, меѓутоа некогаш се случува некои да ми се толку милени, што можам да ги носам повеќе пати на повеќе настани.
и не сметам дека нели треба штиклите да се баш во боја на стајлингот или ташната да е во иста комбинација со чевлите кои се носат. Така сакам повеќе да правам некои комбинации кои да речеме ке делуваат по кежуал, некако многу ми е по униформирано и по класично, кога нели си во кафеави штикли, кафеава ташна, па кафеав кајшта, така и во мојот аутфит не постои. Значи, буквално, поубаво се чувствувам кога едно со друго нема врска. Дали ги следиш модните збеднувања во Македонија? Fashion Weekend беше пред... Да, за жал оваа година не го следев Fashion Week-от, сам следев она што можев да видам на Facebook, бидејќи нели сум, да речеме, млада мајка и нема баш многу време да ги посетувам тие настани, бидејќи имав обврски околу синчето дома и во меѓувреме имам и доста настапи, така да не стигнав да гледам. Меѓутоа, она што успеав да видам, Роберт Ивановски, мојот колега со кој што студиравме заедно на Европски универзитет на дизайн, навистина ми се допадна неговата ревија, не знам, сигурно ја следете и вие. Да, ми беше доста интересна и онака ми беше и изненадување од Роберт, бидејќи повеќе тој нели по дарк, така, али значи, сега ми се допадна. Па не ги гледав сите, меѓутоа ја видов неговата ревија и навистина ми се допадна. Која е твојата модна икона? Модна икона? Па вака, следам повеќе фешн блогери, кои, да речеме, ми се допаѓаат. Меѓутоа, модна икона како една или еве да речеме од светот на музиката би ја издвоила не како икона, неголи како нешто што мене ми се допаѓа како стил. Да, ме инспирира, тоа е Риана. Значи, навистина ми се допаѓа незиниот стил на облекување и општо како таа се носи, нели, со сето таа. Одри Хепберн ми е, нели, класика. И Ана Дел Русо исто, позната модна фешн блогерка, Song of Style, значи тие, да речеме, кои што ги следам јас. Да, нит ги следиш, а дали успеале да влијаат на тебе директно во некоја твоја одлука при одбирање некој при одбирање на модни парчиња? Па единствено највеќе мислам дека ми влијае кога ја гледам Риана и заборавив да ја извојам и Кејт Мос, значи не ја обожавам исто. Едно време бе понака баш под влијание неизино, се што носеше таа ми се допаѓаше, односно оној стил маичка сако, значи по кежуал, таа ми се допаѓа, а Риана исто така дефинитивно во многу ситуации сум била инспирирана, нели, од неа. Вред, ти посакувам многу успех на настанот на кој што ќе се представуваш наредната недела. Ти благодарам. И јас вас ви посакувам голем успех со телевизијата и навистина ми е драго што еве имаме ваква телевизија во Македонија, бидејќи навистина фалеше каде да се презентира модата.